Никола Груевски беше поканет, но не дојде на седницата да ги слушне причините поради кои се бара да му се одземе мандатот. Во име на пратеничката група на ВМРО-ДПМН се обрати Трајко Велјановски, кој рече дека се работи за политички монтиран процес, а во пресудата немало никаков доказ дека осудениот Груевски ја злоупотребил службената положба, направил штета за државата или пак земал пари. Политички процес кој се нарачува и реализира преку целосно девастирање на судството, правото и правдата потребен за дефокусирање на јавноста, денес се пресели овдека во собранието. Денес тука треба да се допоништи демократијата, тука треба да се дополни погазувањето на демократијата. Поговорот претенциите од ВМРО-ДПМН ја напуштија седницата на комисијата. Александар Киратовски од СДСМ ги отфрли обвинувањата за политички прогони и притисоци. Со правосилната одлука и упатниот акт за издржување казна затвор од две години во случајот Тенк, исцрпени се сите аспекти на презумпција на невиност, со што Никола Груевски станува недостоен да биде дел од законодавниот дом, рече Киратовски. Председателот на комисијата Павле Боговски упати апел ова да биде поука до сите идни функционери. Предмет на оваа расправа е дали Никола Груевски со пресуда од две години казна затвор за дело на злоупотреба на власт го прави достоен да продолжи да биде пратеник и да продолжи да зема плата од џебот на граѓаните. Јас сметам дека не. Независната пратеничка група на ВМРО-ДПМН смета дека одржувањето на комисијата е избрзано. Денешната расправа е малу избрзана. Нашиот став, без разлика што немаме право на гласање, е против. Комисијата ќе му достави извештај на собранието со предлог да му се одземе мандатот на пратеникот Никола Груевски. За ова потребно е двотретинско мнозинство, што во моментов според изјаснувањето на пратениците не може да се обезбеди. Но без оглед на епилогот во собранието и одлуката која ќе донесе, тоа не е пречка Груевски да се јави на издржување затворска казна.